На денешната седница на Советот на Источнопланскиот регион за нов претседател е избран Благој Бочварски. Досегашниот претседател, градоначалникот на општина Кочани Николчо Илиев, во изминатите две години успешно ја извршуваше својата функција, реализирајќи при тоа голем број значајни проекти во сите 11 општини, посебно во општина Кочани. На 11-тата седница на Советот на Источнопланскиот регион присуствуваа девет од 11 градоначалници, односно членови, што беше доволно истиот полуправно да одлучува. На дневен ред беа поместени шест точки, за кои градоначалниците дискутираа, при што се донесоа неколку значајни одлуки, меѓу кои одлуката за трансфер на средства за реализација на проектот „Нашето заедничко минато, патека за заедничка иднина“, како и одлуката за трансфер на средства за реализација на проектот „Културен мост низ вековите“. Градоначалникот Бочварски посочи дека соработката меѓу општините во овој регион ќе продолжи со иста динамика, со што бенефит ќе има Источен плански регион со сите населени места и целокупното население во него.